Она што особено нарадува е постојаното зголемување на износот на програмата за рурален развој и зголемувањето на износот кој што го имплементираме. Јас се надевам дека оваа 2018 година ќе биде рекордна по однос на реализацијата на самата програма за рурален развој и мислам дека на 30 милиони евра ќе бидат потрошени на низа на нови мерки кои што ги предвидува оваа програма. Денес на Комисијата за економски систем на влада, во моментот додека ја држиме и оваа пресконференција, се наоѓа 5-годишната програма на Министерството за земјоделство, односно следната 5-годишна програма за развој на земјоделството, која што вклучува низа на нови развојни политики и зголемување на севкупниот буџет на Министерството и на платежната агенција. Тоа е уште еден знак дека владата дава силен акцент на